Синдикатите не се сложуваат со законското решение за работни односи кое вчера го потпиша председателот Пендаровски, па веднаш по објавата во службен весник ќе го обжалат до Уставниот суд. Според Иван Пешевски од Синдикатот за градежништво, индустрија и проектирање при ССМ, новата формулација на законот е уште полоша и дозволува повеќе часовна експлоатација на работниците кои ќе ги градат коридорите 8 и 10 Д. Вели на место 60, со измената на законот можат да работат и до 70 и 2 часа неделно, па доколку институционално не се најде решение, најавија и можни протести. Многу една срамна ваква одлука пред се на пратениците, а понатаму и на председателот на државата, имајќи во предвид дека со ова новото законско решение ќе биде полошо него на 60 часов на работна недела, со минимумот колку што мора да одмара еден работник, ќе видиме дека неделен одмор е 24 часа и другите 6 дена по 12 часа се 72 часа. Остануваат во простата математика 72 часа работа, а тоа ќе биде работа што ќе градат дали домашни или странски работници на овие коридори. За нас како синдикат повторно е неприфатливо едно вакво законско решение. Тоа не се луѓе кои што ќе работат во канцеларија, туку ќе бидат изложени на надворешни услови каде постои висок ризик, предупредува Пешевски, бидејќи праксата покажала дека најголем број на жртви и повреди се токму во трудоинтензивните дејности. Според него, поидеално е решението да има две смени, каде работниците ќе работат по 8 часа. Доколку сакаме навистина да ги угинеме и тие малку работници што ги имаме, сметам дека не треба да дозволиме да се донесе едно вакво законско решение, дека треба да ги превземеме и ние како синдикати сите правни механизми до ова, дали ќе го оспоруваме пред уставен или нашиот револт ќе го изразуваме на улица преку протести и штрајкови, да не запреме тука бидејќи не е поповолно за работниците. Не е поповолно да ги терате работниците да потпишуваат согласност за да работат прекувремено, бидејќи сите повреди и жртви се токму во прекувремените часови. Председателот Пендаровски вчера ги потпиша указите за законите, меѓу кои и законот за работни односи, со образложение дека тој не предвидува 60 часовна работна недела. Во новата потпишана верзија стои дека прекувремената работа може да трае повеќе од 8 часа неделно и 190 часа годишно, по претходна дадена писмена согласност од страна на работникот. Работата над 40 часа неделно се смета за прекувремена и истата дополнително ќе се плаќа.